predstavnici Romeni Unije, Denska, во организација на сектор за спорт и култура и училишен спорт. Да се обратиме до Комановската јавност, имаме овој повод. Куманово е организатор на овогодишна гимназијада или на преврување спортско на средните училишта во Република Македонија. Ми припада чест во организација на Агенција за млади и спорт, школскиот спорт, а Куманово, како домашни, ја прифати ова понуда и еве одговарате самоуправа преку сектор за спорт и култура, односно тоа е сектор за образование и сојузот на спортовите како помогачи и како дел од програмата за училишен спорт. Ние сме домаќини на негде 1000 деца на преварувачи во многу спортски дисциплини, тука е атлетиката, тука е ракомет, кошерка, одбојка, машка, женска, футсал, голем футбол, атлетика, кажаме. Така да, сечерното отварање ќе биде во 26 часот на 5 во спортската сала, како домаќи се, потребно да биде тоа едно така сечерно отварање со перформанси, со настапи на определени културни и школски секции кои ќе дадат допринос во целиот амбиент на спортот, младите, односно на ова престижно преварување. На нас е голема чест што имаме можност да бидеме домаќини на тие годишнини кои на некој начин ќе го промовираме градот, а и во исто време и ќе кажеме дека сме спортски град, град кој се грижи за младите, за спортот, а пред се за училишниот спорт како основа на полната мощна за развој на спортот. Јас само од моје име сакам се заблагодарам на сите добронамерници. Пред се тука се луѓе како да водат спортот во Куманово, значи секторот за спорт и култура, секторот за образование, училишниот спорт, сојузот на спортовите, интернатот на професор Милакович, значи сите оние кои дават допринос во организација на ова големо преварување. Куманово како град, знаете ли вие добро, не пратите сега на седница на Советот, во програмата има 9 милион денари во програмата на Сојузот на спортовите, за да го подржи оваа манифестација. Еден процент од овие средства се наменети за чистење, санација, реконструкција на некои делови од спортските боридишта, да кажам, тоа се спортските сали, отворените терени, закуп на стадионот за голем футбол, не имате договор дано со нека минимална награда, спестувањето на професорите во кој се внатрички биде донирано, односно платено од агенција спорт и млади, а доплата за остатокот ќе биде од делот на програмата, така да на некој начин се вклучиме комплетно ова манифестација, да лично рака како привега за Република Македонија, а привега и на Куманово како еден од најпрозваните спортски градови, бидејќи имаме доста голема спортска историја. И мислам дека во право време сега Куманово се реинкарнира и се буди баш во ова насок. Значи, голема благодарност од локалната самоуправа, од мене како градоначалник, од сите спортски работници, пред се до ентузијастите кои допринеа да оваа манифестација прво ја добиеме како таква, а потоа ја добро организираме и мислам дека 5, 6 и 7 ќе биде празник за спортот, за младите во Куманово, само се молам на Господ да времето не послужи и да имаме добар амбиент за спортски преварување, за оние спортови кои ќе бидат отворени надвор. Спортските терени се направиме на како што треба и прилега во оваа прилика да правиме една реконструкција, една оштедени делови таму, бидејќи колку и да се нови, они треба текуно одржување. Еве, во моето издание користам оваа прилика да ви се обратам на вас. Ние планираме за 6 отварање на затворениот приватски базен. Ние сме во завршна фаза, односно завршени сите работи во затворениот базен. Ја мислам овие денови ќе се полни, меѓутоа партерот и приодите реконструкција на паркиралиштето и она што е главно за целиот амбиент за отварање, значи решавање на зелени површини, се она што следува во
комуналната, комуналното уредување не е во завршна фаза, така да најавам дека може би, а сигурно до 1 јуни, околу 25 мај, до 1 јуни, у тој период, имаме отварање на базенот, а сами ги пратиме динамиките на отворениот базен, значи негде до крај на јуни, негде после 20 јуни ќе биде најверојатно пуштени отворениот базен. Така да, оно отварање за 6-ти, кое го најавувавме како дел од експерименталните спортови по гимназијата, не го обезбедиме од, да ми кажам, разбирани причини, бидејќи партнерот, инфраструктурата комунална не е решена, бидејќи динамиката не ни дозволуваше тоа да направиме. Се надевам во мај месец, ако имаме можност временска, целосно да ги затвориме сите тие потребни работи, мислам дека ќе биде пуштено до краја на мај, значи во тој период 25 до 1 јуни. Е толку за информација, бидејќи очекувам дека прашањето ќе биде на менето, околу овој величанствен објект спортски, кој ќе биде гордост на Куманово, затоа дадов информација по однос на тоа кога ќе биде отворено и сами бевте присутни дека сме таму во завршна фаза и овие денови се, мислам, дека се врши чистење и хомење на самиот базен. Еве.